Ние сме формирани уште од први четврти 2006 година како Сдружение на стечени невработени лица со на 25 години работен стаж, нерегулиран статус, како што беше законот со што го имаше донесено тогашен премиер Бранко Црвенковски, или така наречен Бранков закон. Со оглед дека тоа постоа го укинаа тој закон и работниците останаа со на 25 години работен стаж на улица. Ние баравме према уставот и према законите да бидеме еднакви со тие што добија со на 25 години работен стаж. Значи, како граѓани на Република Македонија, и ние да бидеме згрижени како и другите. Значи, ние не сме луѓе од втор ред и ние сме граѓани на Република Македонија. Така што почнавме со акција уште во 2006 година, уште кога беше Бучковски на власт и останатите, со тоа што се изгласа во собрание, се изгласа едногласно од сите партии, се изгласа законот да се дадат на стечајните невработени, да им се дадите една социјална помош. Меѓутоа, тој закон пропадна од такви луѓе како што се Стефче Јакимовски, Бучковски, Поповски, тогаш ги чуваа парите за да оваа влада сега прави споменици по Скопје и да се расфрлат со парите, а нас не обештетија. Сега како вие живеете денеска со стечајните работници? Стечајните работници, нажалост, е трагедија што немат леб да јадат. Па секој ден тоа ми беше идејата јас да се покрени тоа, да се направи една социјална помош да им се дадат на невработените, така што да можат барем сметките да им платат на државата. Оние врски према државата, тие немаше да добијат ништо. Пак парите ќе ги вратеа на државата. Меѓутоа ќе има една сигурност, немаше извршители како сега што тропаат секој ден на врата. Тоа е страшно нешто со стресо и на деца и нас и на сите. Тие што се вработени, што беа невработени од 2000-та до 2004-та година, донесоа закон, еве тука е закон за изменување и дополнување на законот на вработените лица и осигурени во случај на невработеност. И со тој закон не ставија во рамка еден дел од стечајните работници. И така што ги дискриминира, едни на едни им даваат, на едни не им даваат. А ние сме сите граѓани на Република Македонија. Со тоа се прави огромна штета на луѓево. Тешко се живи, немат од каде, како успева да плаќаат сметки, еве, не знам. Нити имало социјална правда, нити ќе има. До ден денеска многу тешко се снаоѓаме. Многу тешко се снаоѓаме. Некои стават и туристи да дојдат до некој денар да го преживеат животот. Се снаоѓа некако. Меѓутоа многу, еве, полни се ова, ни блокираат сметки за радио, дифузна такса, што нити гледаме, нити нешто, нити ни е потребно. Нас ни е потребен леп.